И денешниот ден, и денешната карактеристика негова ќе биде токму фактор здравје продолжението, кое што во живо го следите денеска со новата тема гостинката и можноста заедно да комуницираме. Ви посакувам и денеска добре дојде со вашата здрава навика, а деталите и представувањето на темата денеска во фактор здравје ќе следуваат по оваа прва најава. Решавањето на проблемот со неплодноста секогаш е предизвик токму на луѓето и одговорните лица кои што работат во Newborn Clinic, центарот за плодност од Скопје, со кој што денеска повторно ќе ви предочиме и ќе ви дадеме решение што и како третман и терапевски метод постои кога ќе биде констатирана машката неплодност. Од една страна ќе ве запознаеме со овој поим, а од друга ќе ја најдете и поврзаности и ќе се запознаете помеѓу инвитро фертилизацијата и машката неплодност, кога таа ќе биде констатирана, како еден од терапевските методи и начини за остварување на здраво потомство и концепција помеѓу женскиот и машкиот партнер. Токму на дел од моите и вашите прашања кои што ќе следуваат во продолжение, одговор денеска ќе ви понудиме преку гостувањето на доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје. Добар ден, доктор Гуржанова, и како сте? Добро дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Оно што е важно или како добре дојде, може само да го споменеме дека иако машката неплодност е се почеста, треба да се каже дека постои решение и терапевски методи кои што вие ги нудите во Newborn Clinic. Машката неплодност да е се почеста и почест причинител за стерилитет кај на еден пар. Диагностички е многу едноставно, мислам, тоа да се диагностицира, начинот на кој што се диагностицира машката неплодност. А третманот знае да биде некогаш конзервативен по долго време, да се прима терапија. Во поредки случаи е хирурски, значи да се отстрани некоја патологија која што ја предизвикува таа неплодност во конкретен случај, или накрај да се одбере некоја од методите за оплодување, дали инсеминација или инвитро постапка. Сигурно ќе зборуваме за деталите во продолжение. Да, ви посакувам убаво да се чувствувате, а вие по блокот реклами бидете со фактор здравје и доколку имате интерес знаете. Ви ги нудиме двата телефонски броеви за контакт со нас и поставување прашања. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Неплодноста е проблем за кој што ние во Newborn Clinic нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Newborn Clinic се бори за секој нов живот. Алгасан мобил интензивен гел. Длабоко продира и природно ослободува при воспаление на мускулите, вкочанетост и болки во зглобовите. Вратете се веднаш во форма со моќта на Алпскиот планински бор. Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја то називам бриговно здравје, превентиво. Зато сам одлучио да ми убризио здравју и спричавање евентуално генетског фактора, помогне препарат G132 Plus Natural. G132 Plus Natural, мој избор за здрав и дуг живот. We'll be right back.
На тема in vitro при констатирана машка неплодност, денеска уште еднаш ќе подсетам, ќе зборуваме со доктор Татјана Горжанова, специјалист гинеколог акушери, воедно IVF специјалист од Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје, центар кој што ви стои на располагање на двата директни телефонски броеви 077-443-443 и 022-734-350. Нивната адреса е булеварот Илинденска 107 во Скопје, а адресата на глобалната мрежа www.newborn.mk. Вие исто така сте добро дојдени во продолжение 609-1925 и 609-1924. Доктор Горжанова, дека машката неплодност е се по-честа и се приближува и еднаква е со женската неплодност, тоа сме го констатирале. Но на што не е јасно или може би не многу мажи го знаат и нивните партнерки секако, е фактот дека таа најчесто случајно се открива. Најчесто се открива кога еден пар се соочува со неможност да забремени жената во рокот една година. Спонтано. Спонтано, значи. И веќе се соочуваат со проблем, они имаат желба да остварат концепција и бременост и доваѓаат нормално во специализирани центри за да прво се консултираат што да прават и потоа нели ние одредуваме што треба да се испита. Меѓу првите диагностички процедури што ги назначуваме е правење на спермограм. Многу едноставен начин кој што веднаш ни дава комплетна една слика каква е репродуктивната моќ на машкиот партнер. Многу ретко, само иницијативно би дошол пациент за да се испита својата репродуктивна, својот репродуктивен капацитет, а веќе има тенденција на светско ниво, значи подигнување на свеста, значи и кај машките партнери, не само кај женските, значи не само кај жените, одтоа с девојките да одат редовно на гинеколог, да прават редовно бриseви, папови, вагинален ултразвук, со тоа имаат комплетна слика каква е нивната репродуктивна моќ, односно репродуктивен капацитет, дека тоа сега се препорачува и на младите мажи, односно нели да речеме во дечковците, како да ги крстам, тоа да го прават да. Момчињата, тоа да го прават веќе после 20-та година, веќе да си почнат со редовни прегледи и на уролог и да направат барем и еднаш еден спермограм, значи на своја иницијатива, уште пред да се почне да се припрема планира за концепция. Се планира бременост, за да се види каков е тој капацитет и доколку постои нешто, навремено да се третира, затоа што третманите кај многу од машката неплодност се долготрајни. Некогаш бараат конзервативна, долготрајна терапија, некогаш е тоа комбинирана конзервативна и хирушка терапија, некогаш, напротив, се одлучува да се замрзне материјал, затоа што се гледа дека тоа може да прогредира и да оди кон полошо, и потоа да се примени со тој замрзнат материјал една од методите за оплодување. Најчесто инвитро метода, односно најчесто ИКСИ метода, или сега како што ние ја користиме во нашата клиника, и ПИКСИ, која што е баш конкретно насочена за терапија, односно за извршување на оплодување, каде што имаме изразена машка неплодност. Неплодност или машкиот партнер. Значи, диагностицирањето е многу едноставно, безболно, значи, неинвазивно и ефтино. Да. И препорачуваме, ние со нашата клиника правиме и акции, каде што ги повикуваме младите парови, прво како парови, но ги даваме акции кај значи, самите мажи да си дојдат да се испитаат каков е репродуктивниот капацитет за на време да се превземе нешто. Значи, 20-те години се идеални години кога се однесува за репродукција, за диагностика и кај жени, и кај мажи. Доколку навремено се диагностицира и навремено се даде терапија, тогаш животот, навремено, значи, неговиот живот ќе биде исполнет понатака со нели со дете, тоа е со пород. Оно што е важно, кога рековте дека спермограмот е неинвазивна метода, уште еднаш кратко да подсетиме, тоа е семенски материјал, значи... Значи, оставање на ејакулат во специализирани, во простории, значи, обавезно во специализирани институции, каде што има посебни услови и посебни микроскопи со многу големо зголемување, каде што не само што, значи, каде што има и ембриолози обучени, не само каде што ќе се изброи, ќе се види бројот, туку се гледа подвижност, брза прогресивна, бавна подвижност, морфологија, неподвижност, сигурно. Морфологија на секое ниво, значи, на самиот сперматозоид, на глава, на врат, на опаш, и со тоа, од прилика према тој спермограм и
анализирајќи го спермограмот доколку постои патологија, можеме да откриеме и каде има проблем и тој проблем навремено да се третира уште пред да земе замав и да направи поголема штета. Кога зборуваме за машката неплодност, односно стерилитетот, стручно кажано, од вашето искуство и практично и научно, кои се во денешно време најчестите причини за негова појава, која тргнеме на страна генетиката? Многу пати е идиопатски. Значи, гледаме све дека е во ред, но кога ќе откриеме машка неплодност, толку се работи за потежок облик до тотално отсутство на сперматозоиди, се превземаат посето други диагностички методи, меѓу кои генетски испитувања, тоа е кариотип, кариограм кај, кај пациентот, односно кај младото момче, кај, да, или кај машкиот партнер, ајде да кажеме така, пошто повеќе сепак имам искуства со парови, кога диагностицираме машката неплодност, потоа хормонален статус, обавезно ехо преглед на тестиси, да се види доколку тотално отсутствува материјал во ејакулатот, односно сперматозоиди во ејакулатот, дали се работи за обструктивна азоспермија или необструктивна азоспермија. Тука ни помага многу и хормоналниот статус што се зема. Потоа земаме, мора да се земе детална анамнеза, затоа што многу пати таа машка неплодност е последица на некои вирусни заболувања во детската возраст, потоа ненавремен лечен крипторхизам, исто така, односно ненавремено диагностицирање, спуштеност на тестисите во скроталните кеси и тоа да биде причина за поизразена машка неплодност. Потоа, ако се работи за некој хипогонадотропен хипогонадизам, се малце медицински термин, ама ако гледаме дека фалат хормони, тогаш може во рок од 3 месеци, доколку се додадат хормони како субституција, да добиеме и добар резултат кај таа машка неплодност. Исто така навиките. Значи, не само тоа, може да генетски е све во ред, да нема никаква диагностика во детската возраст дека се десило и ехото да е во ред на тестиси, да нема никаква патологија, најчесто се проширени крвни садови на тестисите, преглед на простата, диабет, пошто диабетот знае да даде проблем. Значи, има една плејада, мислам, што се испитува, што се прави испитување да се види да не е нешто, сепак една манифестација од друго потекло, тогаш се прави, и исто така се прави, не само тогаш, туку исто така се прави и детална анализа на начинот на живот и навиките животни. Затоа што и животните навики доведуваат дури до тежок степен на машка неплодност, односно до тежок степен на пореметување во спермограмот, што доведува до моментална неплодност. Сето тоа, доколку се отстрани, значи, може да доведе на подолги стази, на подолго време, да се даде терапија, дали суплементарна, дали терапија ако има потреба антибиотска или нешто друго. Значи, тоа сепак не можеме ние сега во една емисија да го сигурно, комплетно да го објасниме. Значи, зависно со тоа кој е, причината и проблемот, може да дојде до значително подобрување и дури до спонтано зачнување и концепција, остварување на бременост кај неговата партнерка. Но бара дисциплина и третман и редовни прегледи. Кажате дека спермограмот е основна диагностичка процедура, неинвазивна, која што со оставање на семенски материјал утврдува и укажува каков е потенцијалот и капацитетот во однос на оплодноста или плодната моќ на мажот. Она што треба да се земе во предвид кога имате, условно кажано, лош или негативен спермограм, дали сите овие испитувања кои што ги наведовте веднаш се препорачуваат или се подреден период повторно? Веднаш се препорачуваат сите испитувања за да знаеме што да превземеме. Е, сега, доколку се работи за најтежок облик, тогаш и се прави, се земе и материјал биопсија од тестис и доколку се најде сперматозоиди во самото тестикуларно ткиво, тогаш тие се замрзнуваат и се користат за понатака инвитро постапка. Значи, не е возможно оплодување на било кој друг начин, освен со ИКСИ метода. А доколку се работи за не толку тежок облик на стерилитет, значи за среден степен на машка неплодност, тогаш може да се препорачат и некои понеинвазивни методи после таа терапија помината кај машкиот партнер, да се препорачат и инсеминација. Сепак инсеминацијата со обработување на семениот материјал ја зголемува можноста за забременување дури за 30% повеќе отколку со спонтано забременување. Значи, има една граница каде што ние се одлучуваме дека ќе одиме прво со инсеминација и има одредени случаи доколку е постара по возраст на партнерката и доколку имаме доста намален број на сперматозоиди или доста намален процент на нормална морфологија на сперматозоиди, тогаш се препорачува да се направи инвитро постапки, да не се губи време со други методи на оплодување. Ова го зборуваме, значи, само многу индивидуално, да, е тоа од ако е причина пациент само до пациент, страна, точно, да, така, и исто така и пар, затоа што
обавезно ги гледаме како пар. Целина, да. Како целина, оние што ни се дојдени за да остварат бременост. Зборот ми беше во овој контекст, ако и кај жената е регистрирано или се најдени некои аномалии и пречки во однос на нејзиното репродуктивно здравје, тогаш паралелно... Многу често, да. Значи, многу често ние немаме чиста слика. Не се работи женски проблем, машки проблем. Многу често немаме проблем. Значи, многу често немаме проблем, немаме бременост, нема забременување. Тоа се најтешките за нас случаи, односно најголеми предизвици. Тогаш треба повеќе да се копаат подлабоко во генетско испитување на самиот пар, на самите партнери. Ние многу вложуваме во таа едукација во смисла на откривање на генетски мутации кои што доведуваат до таков стерилитет, посебно идиопатски стерилитети. Многу и ни е потребна, значи, таква едукација на нас, лекарите што се бавиме со оваа патологија, а не сме генетичари, нормално. Потоа, значи, после тоа имаме, например, машка неплодност од среден тип и некаков си поситен женски проблем кој што мора да се расчисти. Значи, не сме да се фокусираме на еден проблем, туку треба комплетно паро да го разгледуваме, комплетно убаво и детално да се фокусираме на сите резултати, сите испитувања, на начинот на живот на тој пар, значи, комплетно да бидеме внесени во нивната динамика за да откриеме каде се сите можни, на кој степен се можни проблеми, затоа што многу мали проблеми, неприметни, знаат да дадат еден голем проблем на крај, тоа е неплодност. Големата слика. Што големата слика. Значи, партнери. Мора да бидеме максимално фокусирани на парот, за да не пропуштиме нешто, затоа што може големиот проблем да го решиме, малите да не ги решиме и повторно да не дојдеме до позитивен резултат. И пред блогот реклами само уште да наведеме дека кога ќе се констатира или ќе се открие, диагностицира машката неплодност, тие мажи да не бидат анатемисани. Значи, тоа не се болни мажи, тоа не се мажи кај нас немаме болни, ние немаме пациенти. Значи, кај нас не доваѓаат болни луѓе. Кај нас доваѓаат луѓе кои што зборот парови... Зборот ми е само да ги поттикнеме мажите, да. Да, за жал постои такво табу, дека... Да. Значи, после тоа се чувствува некако дека е, како да кажам, виновен или помалку вреден заради тоа што има проблем. Не би требало. За све има решение. Сигурно. Треба само навремено да се диагностицира. Да, по блокот реклами ке зборуваме токму за третманот и терапевските методи со кои што вие во Newborn Clinic се справувате и имате резултати во однос на машката неплодност и решението. Благодарам за овој дел, а вие, доколку имате интерес, ве поканувам и во продолжение да останете со Фактор Здравје, а во меѓувреме Newborn Clinic ви стои на располагање на 077-443-443 и 022-734-350. Силен имунитет со здраво детство. Гекид. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Европска очна болница е спој на модерната технологија и на 25-годишното искуство на доктор Салих Боскурт. Искористете го летниот попуст до 15 септември и отстранете диоптријата со екзаймер ласер за 500 евра по око.
Европска очна болница. Најдоброто решение за вашиот вид. Закажете термин на 205599. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воће, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставити масти у фокус ваше исране. Представљам вам липосукцијску исрану, јединствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од своје почетне телесне маси за само 2 неделје и то без гладовања. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и своје здравље. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја то називам бригом о здравје, превентиво. G132 Plus Natural, мој избор за здрав и дуг живот. Уште еднаш ве поканувам на 609-1924 и 609-1925 доколку имате интерес да поставите прашање денес до доктор Татјана Гуршанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Newborn Clinic, центар кој што ви стои на располагање за сите ваши проблеми во однос на гинекологијата и акушерството, и треба да нагласам дека покрај на приватна основа во овој центар можете да ги искористите ваучерите за инвитро оплодување кој што ги доделува Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Доктор Гуршанова, бидејќи и кажавме и констатиравме дека кога ќе се утврди машката неплодност и кога ќе се направат сите оние специфични испитувања и кога ќе имате увид за потенцијалната моќ или репродуктивна моќ на тоа момче или тој пар во целина, што и како понатаму продолжувате, колку трае тој терапевски метод, и ако знам дека секој пар е поединечен и индивидуално го разгледувате, но какво е вашето искуство? Доколку најдеме, доколку имаме можност да го третираме со конзервативна терапија, тогаш конзервативната терапија треба да трае некаде 12 недели. Значи, отприлика околу 3 месеци, за да очекуваме подобрување. На спермограма, да. За да се очекува баш подобрување кое што може да доведе и до успех, барем 6 месеци. Некога знаеме да дадеме комбинација на суплементарна терапија, значи не баш лекови, туку витаминска терапија, високи дози, промена на начин на живот, професионално доколку изложен на... Значи, доколку причинителот е поврзано со професионалниот живот, тогаш некако тука да се направи некоја модификација. Некоја знаеме да комбинираме и со хормонална терапија од минимум 12 недели, за да очекуваме подобрување во спермограмот. А доколку видиме дека нема можност за такво нешто, односно дека и да дадеме терапија, дека нема да имаме значително подобрување, туку само ќе го изгубиме времето и можеме после 3 или 6 месеци да добиеме полош резултат, тогаш сугерираме да направат некоја од методите за оплодување. Почесто, значи, кога ќе се одлучиме дека нема време, дека времето не е пријател, туку непријател во тој случај, на тој пар, тогаш се одлучуваме за инвитро, тоест ИКСИ метода. Или поточно, повеќе кај нас, кога се работи за машка неплодност, веќе користиме по дефолт ПИКСИ метода. Имаме јавување, дали можете да го слушнеме може. И ќе објасниме што е разликата помеѓу ИКСИ и ПИКСИ методата, адекватно е тоа за овој момент. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Господја, добро дојдени сте, ве слушаме. Благодарам, поздрав до емисијата, поздрав до докторката. Јас не е конкретно моето прашање до ова, али е со овај, мислам, гинеколошки проблем некој. Можам само да ја прашам докторката ако може за совет. Јас сум на возраст од 58 години и веќе 4 години сум во менопауза, добивам, не добивам, и сега, например, уште трае таа менопауза кај мене. Дали е тоа нормално? Сите испитувања ми се направени, пап тест имам направено, а например 8 месеци немав, сега пак добив. И дали, доколку е ова границата кај таа менопауза? И дали ова нормално на 58 години, 4 години веќе, мислам, ми трае менопаузава. Така. Дали ова доволно како информација? Да. Благодарам, значи, за вашето јавување. Како совет? Па би требало веќе до 55-та година најкасно да настапи менопаузата. Она, значи, од 50 пациентката, колку што сватив, од 54-та година, да, до 58-та, се го искусува ова повремено крварење. Обавезно треба да се направи биопсија на ендометриум и да се испрати за хистолошка анализа.
и потоа ќе се реагира. Значи, доколку се работи само за, нели, за каснета менопауза, односно хормонско пораментување, ќе се реагира со хормонски третман. Доколку се работи за нешто друго, може би ќе треба и хирушки третман. Значи, обавезно да се јави за биопсија на ендометриум или, кај нас прават попопуларно по болниците од јавно здравје, фракционирана киретажа. Во секој случај да се испрати материјал за хистолошка анализа од ендометриумот на матката. Да се вратиме на оно што го зборувавме во однос на машката неплодност и ИКСИ, односно ПИКСИ методата. Уште еднаш да објасниме, бидејќи оваа втората исклучиво ја применувате кај изразена машка неплодност. Значи, посебно кај каде што имаме пореметена морфологија, тоа е помалце од 4% нормална морфологија на сперматозоиди, тогаш секако се оди со инвитро постапка или ИКСИ метода, но ПИКСИ значи одбирање на најквалитетните сперматозоиди, тоа се посебни садови со посебни комори, не би навлегувала за да не ги оптеретувам со терминологија гледачите. Во секој случај, многу брз, едноставен начин да се издвојат најдобрите и најздравите сперматозоиди, најспособни за фертилизација на јајната клетка. И тие сперматозоиди се користат за оплодување на јајната клетка. Многу дава добри резултати во бројот на оплодувањето на јајните клетки, односно во самото инвитро, затоа што машкиот стерилитет и текако е одговорен за исходот од инвитрот, односно за ембрионот, квалитетот на ембрионот, за процентот на генетски, за процентот на анеуплоиди, за мис, значи за абортуси, за неуспешни инвитра, а ова и така кога зголемува процентот и на квалитетни ембриони, се намалува процентот за анеуплоиди и се намалува процентот на неуспешни инвитра, како и се намалува процент на спонтани абортуси кај пар, каде што правиме инвитро со изразита машка неплодност. Значи, и како имаме подобрување со оваа техника, со ПИКСИ техника, во конкретно за самото инвитро, односно инвитро поради машка неплодност. Кога зборуваме за машката неплодност, уште еден факт кој што се наметнува, ако направиме паралела со жените или женскиот партнер, кај нив колку годините одат нагоре, односно над веќе 35-та, односно 40-та, опаѓа оплодната моќ, односно овариалната резерва, но што е со мажите? Јасно е дека тие мажите исто така, опаѓа, не толку бројот, туку опаѓа подвижноста. Колку да годините имаат улога како и како оди напредува времето кај мажите, така се намалува подвижноста на сперматозоидите, во зависност од животните науки, навики се намалува и процентот на нормална морфологија кај на сперматозоидите. Со тоа, пак се намалува нивната репродуктивна моќ. Значи, има мажи кои што во млади години, во 20 години, имале најнормално, спонтано остварена бременост кај својот женски партнер, па потоа доваѓа до проблем, односно неможност. И откриваме дека за второ дете или па понатака за нели второ или трето дете, проблемот е уствари машката неплодност. Значи, кај нив со текот на времето се развива неплодност заради самото старење, односно заради самото време, исто како и кај жените. Уште еднаш да подсетам дека Newborn Clinic ви стои на располагање на www.newborn.mk и на двата директни телефонски броеви 0227334350 и 0774434443. Доколку сакате лично да ги посетите, булеварот Илинденска 107 во Скопје ви стои на располагање, а исто така, освен на приватна основа, во Newborn Clinic можете да ги искористите и ваучерите за инвитро оплодување кои што ги доделува Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Оно што уште сакам да ве прашам, кажавте дека во некој случај не се оди директно на инвитро оплодување, кога ќе се констатира машката неплодност, имате инсеминации. Колку обиди на инсеминации се прават, од што зависи тоа? Толку се работи за од многу фактори. Пред се да имаме барем среден тип на вакво машка неплодност. Кон нагорна линија на машка неплодност, не толку значи, изразена, да не биде толку изразена, да имаме сепак некоја бројка од барем после обработување на материјалот од 3 до 4 милиона. Потоа да имаме проводни туби кај женскиот партнер, нормално, за да може да очекуваме успех, да нема патологија кај женскиот партнер на матката и исто така да имаме овулаторни циклуси кај женскиот партнер. Повеќе фактори се битни, се потребни за да ние се одлучиме прво за инсеминација и кај помлади луѓе. Доколку се работи за жена на 38-та година, навистина веќе на светско ниво не се препорачува да се прави инсеминација, туку да се оди на кон инвитро. Но кај нас се поинакви критериумите од страна на фондот, значи за ваучер да се добие на терет на здравственото фондот, осигурување законски, да. И законски, независно од возраста, нема ограничување кај нас во возраста, нели, за да добие бесплатно инвитро, и ако да кажеме, во некои европски земји има ограничување, на 40-та година веќе не добива од државата бесплатно инвитро.
со своји јајни клетки. Значи, и исто така државата кажу, значи, во, на светско ниво се кажува дека на 38-та година не се препорачува инсеминација. Зборам на 38 годишна возраст кај женски партнер. Кај нас се уште го правиме тоа, со тоа што нели Фондот за здравствено осигурување го бара за да издаде бесплатен ваучер. Да, чинам дека 3 инсеминации треба. 4 инсеминации доколку е све во ред. Малце се по, да кажеме, по гледаат низ прсти кога се работи за повозрастна жена, па некаде барем до 2 инсеминации да се направат за да се издаде тој ваучер за инвитро на терет на фондот. А, така да тука има некој, но не на 38-та година некако не се очекува успех од самата инсеминација. Пак ќе кажам, во оваа работа многу работи не ни се јасни. Често пати сме сведоци на чуда, онаму каде што не сме очекувале никаков успех и никаков резултат, се случувало по најприроден пат да се деси бременост и здраво право бебе да се роди. Значи, пак ќе кажам, не, овој дел креацијата не може да се сведе на онаква штура статистика и протоколи. Сепак креацијата си има своја динамика. Што се случува кај оние машки партнери, односно мажи кои што рековте не имаат азоспермија, значи имаат отсутство на сперматозоиди, дали тука се препорачува донирање, значи со машки донирани? Доколку и после биопсија се открие на тестикуларно ткиво, се открие дека нема вијабилни и зрели сперматозоиди во тестикуларното ткиво, тогаш се препорачува да се оди со дониран материјал. И тоа исто така е дозволено во Македонија, значи исто законски, е на терет на, да, законски на терет на фондот се издава ваучер за да се направи инвитро со дониран семен материјал. И тоа оди тајно, нели, тие банки? Абсолутно, мислам, максимално е задржано вакво запазена дискрецијата на паровите и нормално од банките кога ќе се нарачува, тоа е нема имиња, презимиња, туку има ID броеви. И оно што е важно само да нагласиме дека тој семенски материјал, таа сперма што се зема од тие банки е испитана, нема. Да, тоа се болести, тоа се европски банки, некои, нормално, да, тоа се европски банки кои што работат по европски критериуми, многу строги критериуми. И не може туку така секој лесно да се дозволи да се отвори банка. Ниту пак секој да биде донор нормално. И оно што сакам уште да споменеме, кога веќе машката неплодност ќе биде констатирана и кога веќе ќе се оствари концепцијата, тоа не значи дека ако веќе при првиот обид тоа е констатирано, дали по автоматизам и при вториот или третиот обид за забременување ќе се повтори машката неплодност или? Или обратно? Ако... Зависи. Значи, машката неплодност, доколку не се третира, прогредира. Исто како нормално, како и секоја, и како и женската неплодност. Доколку се третира, може да дојде до подобрување во вториот обид. Значи, првиот обид, доколку не сме постигнали некој резултат, да се стави на терапија соодветна и да имаме резултат, многу подобар резултат, односно позитивен резултат, бременост во вториот обид. Многу индивидуално сето тоа. Доколку се работи за потежок облик, ние замрзнуваме во моментот кога го диагностицираме потешкиот облик на машка неплодност, затоа што не знаеме по 3 месеци или по 6 месеци дали воопшто ќе најдеме материјал. Така да подобро е тогаш кога ќе се види да се замрзне, кога ќе се види дека е и има материјал, но е тежок облик на машки стерилитет, да сепак има некаква сигурност и да се замрзне материјал за некое наредно инвитро оплодување. И во тој случај вие веќе го и дадовте и одговорот, при таа криопрезервација автоматски се оди на инвитро оплодување. Нема друг начин. Да. И кај тежок машки стерилитет нема друг начин освен инвитро оплодување. Не се препорачува, значи, инсеминација, интраутерина инсеминација. И доколку е дотолку тежок материјалот што бара замрзнување, односно или пак доколку ние земаме биоптичен материјал од тестикуларно ткиво каде што има сперматозоиди, но секогаш се тие со намален број и не се со таа вијабилност како во ејакулат и со таа зрелост како во ејакулат, тогаш секако се оди само со инвитро постапка. Инака... Посебно икси, не класично инвитро. И пред да ви се заблагодарам, уште еднаш да напоменеме дека сите мажи некаде по 20-тата година рутински на своја рака убаво е да направат еден спермограм. После 20-та или после 25-та година, еве да кажеме, после 25-та година се препорачува на светско ниво да се преземат мерки и мажите, не само жените, за своето репродуктивно здравје. Значи само да направат еден спермограм, да остават материјали, да се повеќе од тоа да се да се види дали е све во ред, да се, значи, направи една консултација за какви се животните навики, да, дали нешто се случувало во детска возраст доколку му е познато на, нели, на пациентот и доколку нешто се види, да може навремено да се реагира, да се преземе мерки и навремено да се спречи тоа да прогредира понатака.
Ви благодарам за вашето гостување. Времето како и секогаш со вас брзо, баре мене ми поминува. Се надевам дека и вие убаво се чувствувате. Убав одмор ви посакувам. Поздрав до колегите и се гледаме повторно од септември. Се гледаме, се најубаво и на вас. Благодарам уште еднаш доктор Татјана Горжанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, беше денешна ваша и моја гостинка, а за контакт со неа и нејзиниот тим ве упатувам уште еднаш на 077-443-443 и 02-2734-350. Овде го затвораме ова продолжение од Фактор Здравје со најава дека утре повторно ве чекаме овде на исто место и во исто време. До тогаш пријатно и секое добро.